А пред собрание се наоѓа еден споменичен комплекс, да кажам, кој што е посветен на сите оние кои што го дале својот живот за државата. Сите го знаеме како споменикот каде што имаше вечен оган. Што се случува тука? Оган секако веќе со години нема, меѓутоа срамот да биде поголем е што во средниот дел е и јавен тоалет. Сѐ уште. Се извинувам што ви покажувам гадости, меѓутоа тоа ни е реалноста. Ѓубре, човечки измет, над 100 метра од собранието. Влажни марамици, измети тука, значи, пазете, државата инвестирала наши пари за да направи нешто што како нација ќе оддадеме почит за сите оние кои што во историјата дале нешто за Македонија, дале жртва. А што не го одржуваме, туку ние дозволуваме во срцето на градот тој да биде полносту измет. Вакво самопонижување не може ни Грк, ни Бугар, ни никој да ни направи. Ова си го правиме самите себе и вака е со години. Апелирам, ова место под хитно да се среди. Ако мене ме прашува, како што немам никаква власт во оваа држава, вечниот оган тука ќе биде 24 часа ќе гори. Државното знаме ќе биде тука наместено. И гардата тука ќе биде поставена. Ќе биде туристичка атракција и ќе стават една табла да се знае зошто е ова важно. Вака е недефинирано, скапо направено, мермерно, јавно ВЦ, кое што за нас, кои што си ја сакаме оваа држава, немо сведочи за тоа колку сме самодеструктивни изминативе години. Мора да го промениме ова, едноставно мора.